И нашиот став како институција е да редовно најавените филмски проекти, односно имаме два филмски проекти кои во наредниот период треба да влезат во фаза на продукција, односно се веќе во жешки припреми. Се надевам дека во најбрз можен рок ќе ги добиеме средствата и истите тие проекти ќе влезат во фаза реализација, затоа што сакам да информирам и македонската јавност, филмот е фабрика на отворено. Значи, самата фабрика кога ќе стартува не може во еден момент да престане или да го одложи самиот процес на реализација.